Центарот за истражување и анализи Новус во рамките на проектот Општина по мерка на младите врши мониторинг на предизборното ветување за формирање локален совет за млади на општина Струмица. За таа цел денеска се одржа тркалезна маса со градоначалникот Костадин Костадинов, на кој беа презентирани резултатите од активностите на одитот од анализата на јавното мислење за на младите за формирање локален младински совет, како и полиси бриф документот со препораки и добри практики за формирање на истиот, изработен од Центарот Новус. Проектот, тоест иницијативата Општина по мерка на младите, ја спроведува Центарот за истражување и анализи Новус од Струмица. Главната цел е мониторинг на предизборното ветување на локалната власт во однос на формирање на локален младински совет во склоп на општината и негово функционирање. Така да во тек на овој проект, кој е спроведуван од Новус, во рамки на проектот Поддршка при изборните реформи, кој е спроведуван од ИФЕС, а поддржан од Швајцарската агенција за развој и соработка, извршивме истражување на јавното мислење на младите во однос на формирање на локален младински совет. Имавме, сега последно извадивме полиси бриф, односно документ со препораки, со кој општината и институциите кои треба, нели, да вршат мониторинг и поддршка на тој локален младински совет, да имаат база на што да се повикуваат, каков начин на функционирање тој локален младински совет треба да има и се разбира тоа е исто така и за самото функционирање на младите кои ќе бидат во локалниот младински совет. Имавме симулација на локален младински совет, тоа е дел од герила акцијата која ја спроведуваа мобилизаторите на заедницата, со кој на еден начин на младите им дадовме до знаење како тие би требало да функционираат и како тој локален младински совет треба да функционира. Градоначалникот на Струмица Костадин Костадинов подвлече дека учеството на младите во креирањето на локални политики е од исклучителна важност. Младинското учество е една од поважните практики кои што имаме обврска да ги имплементираме во рамки на општина Струмица. За таа цел во 2021 година имаме назначено службеник за млади, променет е статутот на општината и сме во фаза на, да кажам, возобновување на младинскиот совет, што всушност е едно изборно ветување мое, во мојата изборна програма, заедно со советниците, кон младите струмичани. Партиципацијата на младиот човек во креирањето на локалните политики е особено важна. И затоа тука немаме време за губење, туку ден порано, толку подобро во однос на реализација на изборното ветување. Јас сум благодарен што еве заедно со Новус вршиме, односно Новус врши мониторинг врз самиот процес на изборното ветување во однос на реализацијата на Младинскиот совет и функционалноста на Младинскиот совет. Во однос на динамиката на возобновувањето, сум задоволен, веќе има иницијативен одбор, секако очекуваме да Младинскиот совет се конституира што е можно побрзо. На денешниов настан ќе ги слушнеме резултатите од јавното мислење на младите струмичани во однос на Младинскиот совет, нивната организација, неговата функционалност, така да убав ден за струмичани. Јас посакувам многу такви настани, многу искрени разговори со младите луѓе и на крајот целта е јасна и заедничка. Учество на младиот човек во креирањето на политиките во локалната самоуправа. Активностите се спроведуваат во рамките на проектот Поддршка на изборни реформи на владата на Швајцарија, имплементиран од Меѓународната фондација за изборни системи.